Не сум спремен, али нема везе, идеме. Три, два, еден. Добар ден, дечки, и добре дојдовте во нова видео, кај што ќе пишувам 20 сатот се, не идеш во шепка. Ама уште некои спијат, јас само што станав и одлучив да го снимам ова видео. Затоа прво идеме да се смиеме, па да се облечеме и така. Океј, сега можете подобро да ме видите. Сега ќе се смијам и ќе се облечам во зелена боја и мама ме прати да идам по бурек да купам, ама со себе нема да купам бурек, бидејќи нели живеам во зелена боја и тоа е. Али ја сега ќе се измијам и ќе се облечам во зелена боја и тргаме ние. Океј, еве сум надвор, се облеков во зелено, како што гледате, зелени тенерки немам, али црни ќе послужат. Тоа сега идеме да купам бурек за брат ми, мислам два буреца за двата браќа и за мене ќе си купам нешто зелено од продавница да видиме што има. Значи, еве идеме, имам пари неколку, не се зелени, али ќе послужат. Двајца од 80. А со пица има? Епа, добро, ти може. Да. Може. Ама чекај, чекај да прашам. Океј, ја не можам да чекам да бурекот да стигне, да се испече, затоа ќе земам нешто зелено да купам, а тоа е ваква фанта, се надам дека ќе биде вкусно. Чао. Чао. Океј, дечки, еве купив фанта и бурекот за брат ми, мислам за двата браќа. Ја не смеам да јадам бурек бидејќи сум 24 сати у зелено, али ќе пијам фанта и тоа е нешто, ова е најдобра фанта после фанта шокатка. Фанта шокатка? Ние се гледаме дома кога ќе ја дегустирам оваа фанта. Ајмо. Ај, здраво. Значи, еве го сокот зелен и ајде да го пиеме, ништо друго не е зелено за јадење, али мислам дека ќе направам нешто да на пладне за јадење, затоа ние прво сокот да го отвориме, да го дегустираме, да видиме дали е добар. Многу убав сок. Ова ми е најубава фанта, значи најубава ова зелената. Така да, еве сега ќе си пијам, мислам да снимам и TikTok сега, затоа ќе го земам стариот телефон, ќе го снимам ова за на YouTube, а со овој другиов ќе снимам за TikTok и нешто да направиме на TikTok за да ме запратат повеќе на YouTube. Океј, дечки, сега го барам стариот телефон, не знам кај ми е, не знам кај сум го ставил, затоа ќе снимам и сега TikTok, нема да снимам како го снимам, али ќе го снимам, ќе го пуштам на крај како изгледа, затоа идеме сега да снимаме TikTok. И дечки, го снимам видеото на TikTok и сега ќе ви го пуштам тоа видео. И као сте секој, добро дојдовте во моето ново TikTok и воедно YouTube видео, бидејќи 24 сата снимам во зелена боја и утре ќе испаде видеото на YouTube, затоа прво субнете се, па после да искочи видеото. Затоа, ајде, чекам поголем број. И се надам дека доста ќе дојдат на YouTube и да се субнат и да стигнеме конечно до 1000 субскрајбери и да направам песната како што треба. А сега ќе си направам една салата од марула, бидејќи превише сум гладен, а немам ништо на сабајле, само пием овој сок. И не можам ни да зборам, затоа идем сега да си направам салатата и ќе дојдам тука и ќе јадам како што треба, затоа ајде. Океј, дечки, еве сум и конечно сега ќе јадам доручек, ќе си направив салата марула, една од поубавите салати што ги јадам јас. Исто така ќе си го испијам сокот што ми остана, затоа bon appetit and ајде да јадем. Прво вака убаво да се промеша, бидејќи не ја промешав кога ја правев. И сега идеме да јадеме, значи вака и добро е. Баш ми се свиѓа, мислам дека ме засити. Нема да јадам до пладне, а не знам што ќе правам на пладне, што ќе правам јадење. Ќе измислам нешто, ќе видам што има во фрижидер. А вака сега да си уживам во моето. Ја, ко крава ли сум вака, а? Али сега иде таймлепс како јадам салата и пијам овој сок, да го испијам цел скоро. И се гледаме ние. Чао. Океј, дечки, значи, еве, изедов се. И сега ќе идам таниров да го дигнам. Ете, го дигнав танирот и сега не знам што ќе правам, валјда ќе го испијам овој сок и после ќе идам надвор, зашто мислам дека имам зелена топка, па да играм као топка и да. Е, па ништо, дечки, сега ќе го испијам овој сок и ние после се гледаме кога ќе идеме надвор. Ај, чао. Океј, сум назад и малце да изиграм со оваа топка, не е баш зелена, мислам, тука е зелена, тука е плава, али нема везе. Ја најдов од негде никаде ова како кидерска, али ај малце да изиграм, зашто и тука плюс гледате колку убаво зелено. И ајде да влеземе, значи, еве сум. Посилно да може да лупам. Али океј, еве топката, ајде малце да поиграме. Океј, мислам дека добро се гледа. И ајмо ние да играме. Идеме прво да џугрелеме малку, идеме. Оп, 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 оп. Ја! Отиде топката таму, нема везе. Таму отиде топката кај комшијата. Не знам да го викнам, ама мислам дека не е тука. А, ништо. Нема везе, луѓе, ние ќе си идеме дома. Тука има вака трева. Не јавиме, бегаме таму. Не се глупирам. Али, ајде ние да идеме дома и уште малце да правиме ручек. Не знам што ќе правам ручек. Валјда пак нешто салата, зашто има краставици дома, тоа е нешто зелено. Али ќе видам за тоа. Ај се гледаме. Еве сум назад и спремен сум за хасање. Океј, шала на страна, еве сум назад и треба сега да се јаде. И за јадење имаме туршија. Значи, имаме тука две вакви корнишонки и едно патлиџанче, затоа идеме да ги јадеме овие. На крај ќе ве чека едно изненадување. Се надам дека го видовте тоа на почетокот, али тоа изненадување, тоа, значи, океј, нема везе. Ова не го користете, значи, јас сум професионалец, ова не го користете, али идеме сега ние да јадеме, прво ќе земам корнишонката, затоа идеме да исечеме. Многу меко се сече, зашто е туршија, тоа се знае. Идеме на делчиња да исечеме, веќе не можам да јадам цела. Заради протезите не смеам да јадам вака цела, затоа нема везе, ќе идеме вака по делчиња. Very вкусно, very nice. Многу. Уживам у туршија. Сега, три одеднаш. Значи, многу вкусно, буквално. Значи, едно го гледавме, гледав тоа. Гледај сега, колку само брзо сече. Easy peasy. И ете ги изедов и корнишонките, сега идеме со доматот, или патлиџанот, ја го викам патлиџан, али домат е онака за тие што се од Скопје, мислам, јас сум од Скопје, али пак го викам патлиџан, бидејќи така сум научен, али нема везе. Еве сега ќе го исечеме овој патлиџан, значи он малце потешко се сече, зашто валјда знаете дека е така. Значи, еве, ај сега направам. Добро е, искрено. Малку е потешко за јадење, али добро е. Океј, ние се гледаме кога ќе изедам све ова. Тоа. Ај, чао. Океј, дечки, значи све изедов, како што гледате, празна чинија и сега ќе идеме да ја, што? Дигнеме. Океј, еве сум. Сега ќе правиме нешто што исто така го правев во претходното, мислам, не претходното, првото 24 часовно видео, кога го преживував во црвена боја, а, значи, тогаш јадев такво црвено, сега ќе јадам такво зелено. Тоа е ова тука. Малце скршено, али нема везе. Значи, ова пиперка љута. Значи, немојте да мислите дека е фејк, али стварно ќе е реално. Треба да изедам вака цело, малце е скршена, малце изедена, али нема везе. Немав друга, па затоа морав оваја, али нема везе. Вака ќе ја споиме да изгледа реално. Ево, вака ќе ја држам да изгледа реално. Значи, спремете се за ова. Шо мува ме лази тука. Океј, ја избркав мувата таа што беше таму и сега иде тоа што не треба да иде, али ајде. Значи идеме. Три. Не сум спремен, али нема везе. Идеме. Три, два, еден. Е, па не е љута. Не е толку љута, али мислам дека тука е малце пољута како што треба. Али, ајде да продолжиме. Океј. Станува љута. Ам, ево го. Леле. Станува љуто. Гледате по мене. Се напијам и вода. Ете, малку се смирив, а не толку. Ова. Уј, ја, шо ми е? Ај, уште ова. Добро, не може. Превише љуто. Оу, превише љуто. Не можам. Оу! Ау, мајко мила. Не можам. Уште љуто. Уј. Уј, ова не било тешко. Мислам, исто го правев ова црвена боја, сакам пак да испадне за толку забавно као тоа што беше. Ај, тешко е. Ух, ја ќе донесам млеко, веќе тоа повеќе смирува. Ау. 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 У, малце поубаво. И не е толку љуто. Јес! У, јес! Не ми е веќе љуто. Ми помина! Тоа! Ух, ја шала на страна, уште ми пече тука кај јазикот, али многу е, многу е љуто. Друг пат нема вака да јадам и не го пробувајте ова дома. Океј, луѓе, значи, ете, ја изедов оваа пиперка, не баш цела, али многу е љуто, значи, уште ме пржи. Али ја не знам, валјда нешто ќе јадеме пак, изгледа за вечер, спремав нешто за вечер, гледав шо има, али нема више интересно, валјда ќе најдам. Идам ја да си смирам болката тука што ме пече. Ух! Ние валјда се гледаме кога ќе јадам вечера, затоа ајде. Океј, стигнавме и до самиот крај на ова видео, каде што ќе вечерам, нели? Извинете што не се гледам баш, ринглајтот не ми е пуштен, али нема везе тоа. Важно, сега ќе јадам краставици, тоа ќе ми биде вечерата. Затоа, ајде, бон апетит и ќе изедам сега вака. Ау. Значи, ајде броиме за колку гризам. Значи, еден гриз сега. Сега иде вториот. Сега третиот. И ова мислам дека можам да го пикнем као четврт гриз, затоа ајмо. Буквално у четири гриза изедов краставица, али нема везе. Фала што гледавте ова видео, сега ќе дојдете кај мене. Значи, фала ви што гледавте ова 24-часовно видео во зелена боја. Се надам дека ви се свиѓаше, ако ви се свиѓаше, мамнете лајк и сабскрајб и кликнете го звончето за да може да ме гледате во иднината и да има појаки видеа, али нема везе за тоа. Идеме ние сега да се одјавиме. Затоа, ајде, чао, ни се гледаме во следното видео. Чао.